тато немам пари да ни купи јалка и пакетчиња. Искреноста на малата Елеонора ја пече душата на 35-годишниот Влатко Стојановски, низиниот татко. Четврта година откако станал самохран родител по разводот од сопругата, тој е во улогата на татко и мајка на 6-годишната Елеонора и 4-годишната Теодора. Што и да сакам, немам можност да и овозможам, што и да посакат. Без разлика. Еве, се ближи Нова година. Да, еве се ближи Нова година. Сакале пакетчиња, сакале да се облечат, да се сликат. А нема. Средства нема, егзистенција. И не знам, те така мака. Со социјална помош од 5000 денари, тешко се поминува месецот, вели Влатко. Голем проблем е редовната набавка на лекови за помалата Теодора. На нејзе, како бебе, веднаш по раѓањето, извршен е оперативен зафат на срцето. Околу 4-5 години, откако е родено малото, и само по болници трчаме. Не знам, сега малку се оправи, подруго е. Не го прима у градинка и нема средства и да сакаш да го пратиш, не можеш. Една градинка 1500 динара и превозот 2000, 3000. А они се две. Од дека да најдам? Ама со 5000 не знам. Треба јадење, треба лекови, треба струја, треба вода. За што поправ да се дадат тие пари, јас не знам. Како во иден на никако. Нема поле за песимизам, мора да се живее пред се поради двете мали принцези, енергичен е Влатко. За да ги гледа, ја напуштил работата како пеглач во една од штипските текстилни конфекции. Тешко е многу. У исто време да си и мајка, и татко, и да готвиш, и да чистиш, и да переш. Дено апсолутно ми е за нив. Од до, кога станам сабајле до вечерта, јас сум со нив, зафанат. А од нивна страна, океј, со они играт си, пишуваат, учат, цртат, али тоа е само што се израснати без мајчина љубов. Трудиш се колку толку да ја надополниш. Да, надополнувам ја мајчината љубов колку што ми е овозможено од нивна страна, колку ме прифаќат како мајка. Токму Елеонора и Теодора се неисцрпниот извор на потребната енергија на Влатко да истрее во крапениот живот. Иако е тешко, признава тој, взаемната љубов ги прави најсрекни. Иако новогодишната желба на ќерките да се радуваат како и останатите дечиња на накитена елка и новогодишни пакетчиња, за сега останува само желба.